Aj, hello narode! Знаменија дека химната на нашата република Македонија е денес над Македонија. Таа текстуално е напишена во 1941 година од страна на Владо Малески, во 1943 година добива музика од страна на Тодор Скаловски, а во 44-та е прогласена за химна на Социјалистичка Република Македонија. А испеана е од страна на Васка Илијева и Александар Сариевски. За прв пат химната била изведена за пречекот на новата 1942 година во Струга. А како химна на самостојна Република Македонија е прогласен на 1992 година. Значи, кога бил прогласен конкурс, односно распишен конкурс за химна, имало доста песни, но се издвоила оваа песна. Поточниот датум, значи, кога е изгласана за химна, е 11.8.1992 година. Сега, ќе слушнеме верзијата од Васка Илиева и Александар Сариевски. Версијата на химната по аранжман на Тодор Скаловски од 1989 година имаме уште една строфа, која што се разликува од денешната верзија. Таа строфа е помеѓу првата и втората. И гласи: Не тажи Македонија, мајко мила, крени глава гордо високо. Македонија слободна, слободно ке живее.